Секогаш сум бил тип на личност што е најсреќен кога внесувам позитивна промена во нечиј живот. Затоа уживам во работата во Northern Health како преведувач. Дел од мојата работа е да им помогнам на луѓето да разберат, но исто така и да создадам чувство на доверба. Тоа е многу важно за постарата генерација за време на COVID-19 и вакцинацијата, бидејќи се чувствуваат ранливи. Голем број постари луѓе во нашата заедница со кои разговарав се плашат од вакцини. Некои пациенти ме прашуваат дали е безбедно да примам вакцина, бидејќи добиваат информации од различни извори. Јас соработувам со многу здравствени служби, па затоа повеќе им верувам на стручнаците. Докторите и здравствените професионалци велат дека е тоа безбедно, па јас секогаш ја пренесувам таа информација. Јас преведував на една информативна сесија за заедницата, што имавме преку интернет. За луѓето беше важно да слушнат директно од доктор и да можат да поставуваат прашања. Работата во болница значеше рано да се вакцинирам и целото моје семејство е вакцинирано. Сакаме да се заштитиме еден со друг и да ја сочуваме нашата заедница безбедна. Со носење маска, со одржување расстојание, со одржување добра хигиена. Сакаме да бидеме внимателни, но да не се плашиме да продолжиме со нашите животи. Сакаме да бидеме безбедни и истовремено да се гледаме со тие што ги сакаме. Една од работите што ни недостига за време на оваа пандемија се патувањата. Моето семејство и јас не ги имаме видено нашите роднини и пријатели со години, па затоа планираме да одиме и да ги посетиме, штом тоа ќе биде безбедно.